Со листа од над 30 проекти предложени од граѓаните на Делчево, стартуваше петтата форумска сесија преку програмата Форуми на заедницата, со што граѓаните на Делчево првпат учествуваат во креирање на буџетот на општината. Од овие предложени проекти, денеска граѓаните бираа приоритети. Она што беше предлагано како предлози, како сугестии, како препораки од граѓаните на самите претходни сесии, дел беа вметнати и во самиот буџет, така да на некој начин, да речам, форумот ја исполнува својата цел. Најголем дел од проектите се од областа на инфраструктурата. За оние проекти каде што можат граѓаните да учествуваат, износот е некаде околу 60 милиони денари од основниот буџет и од донациите, значи вкупно околу 90 милиони денари. Вкупниот буџет на општината за 2016 изнесува околу 290 милиони денари. Претежно граѓаните бараат решавање на инфраструктурни проекти во овој форум, пред се улици и патишта во општината, каде, значи, знаеме дека дел од патиштата не се асфалтирани повеќе од 30 години. Веќе за оваа намена имаме обезбедено финансиски средства од буџетот на општина Делчево, од ИПА програмата, а од Владата на Република Македонија. Во буџетот веќе се влезени проекти за реконструкција на улицата Светозар Марковиќ, улицата Маршал Тито, патот во Драмче, улици во населбата Ѕвегорска река и слично, а останатите проекти кои сега не се вметнати во буџетот, ќе бидат доставени како препораки до општината за нивно решавање во иднина. Последната сесија е најавена за во октомври наредната година, кога општината ќе даде отчет пред граѓаните.